Беше тоа на 13 април 1902 година, кога во селото Ресава е роден народниот херој Блажо Тодоровски Чичето. Политичката активност ја започнал во 1938 година, кога за време на парламентарните избори ја подржал кампањата на Сдружената опозиција и нивниот представник доктор Илија Чулев. На 14 мај 1943 година, Чичето е еден од првите борци на одредот Добри Даскалов и особено горд што ја предводи десетината која учествува во првата борбена акција на одредот во неговото село Ресава. Во одредот ја врши функцијата командир на првата чета на одредот. Одредот Добри Даскалов на 7 јуни 1943 се судира со бугарската војска во селото Никодин. Во жестоката борба која траела неколку часа, тој бил тешко повреден и за да не им падне жив во раците на окупаторите, се самоубива. За народен херој е прогласен на 11 октомври 1953 година. На 13 април 1906 година во Стар Дојран е роден Антон Панов, македонски драмски писател. Неговата дејност е од изворедно значење за македонската литература. Инспириран од тешкиот живот на македонските печалбари, Панов на македонски јазик ја напиша драмата «Печалбари», која првпат е изведена во Скопје на 3 март 1936 година. Тој напиша повеќе прозни и сценски текстови. Умре во Скопје на 28 август 1968 година. Беше тоа на 13 април 1913 година, кога во Обштинскиот театар во Битола била прикажана првата кинопредстава, премиерата на филмот «Градинарот Лаврициус». Беше тоа на 13 април 1967 година, кога во Скопје е родена Валентина Божиновска, македонска актерка и политичарка, доктор по филолошки науки, директор на Комисијата за односи со верските заедници и религиозните групи. Од 1998 до 2002 година била пратеник во Собранието на Македонија, од 2005 до 2006 година советник во град Скопје, била член на Националниот совет за евроинтеграција на Комисијата за политички системи и односи меѓу заедниците, на Комисијата за европски прашања, на делегацијата на Собранието на Република Македонија во парламентарниот комитет за стабилизација и асоцијација, како и други значени парламентарни тела и комисии. На 13 април 1992 година почина Благој Попов, македонски политичар и државник. Бил учесник во Народно-ослободителното движење, член на Комунистичката партија на Југославија и секретар на Комунистичката партија на Југославија во Кочани. По ослободувањето станал партиски секретар во Кочани Штрип и Стумица, председател на Собранијето на Скопје во периодот од 1963 до 1972 година, член на Сојузниот извршен совет, член и председател на Извршниот совет на Социјалистичка Република Македонија и член на председателството на Социјалистичка Република Македонија, носител на партизанска споменица 1941. Благој Попов починал во Скопје. Беше тоа на 13 април 1992 година, кога во касарната во Охрид се појави првиот регрут војник, тогаш 21-годишниот Панче Јамандиев. Тоа беше историски чин. Со неговото зачекорување во Охридската касарна почна новата историја на Македонија. Почна да се создава новата генерација македонски регрути во армијата на независна и суверена Македонија. На 13 април 2012 година во Скопје умира истакнатиот македонски писател и академик Ташко Георгиевски. Тој долги години работеше како уредник во македонската телевизија и како уредник во издавачките куќи Мисла и Македонска книга. Член на Друштвото на писатели на Македонија беше од 1957 година. Беше член на Македонскиот пен центар и член на Македонската академија на науките и уметностите. Ташко Георгиевски зад себе остави богат и значен прозен опус. Автор е на многу романи и други дела. Неговите дела се преведени на повеќе јазици во светот. Добитник е на наградите Кочо Рацин, 11 октомври, 13 ноември и други.
Ташко Георгиевски е роден во 1935 година во селото Кронцеле во Воденско, Егејска Македонија.